Договара една идеја, има барања од страна на ДУИ заедно со локалните да се одржат и предвремени парламентарни избори. Каков е ставот на Социјалдемократскиот сојуз за тоа? Ние како опозиција нормално сме по опис и попис на работните задачи ние да бараме предвремени парламентарни избори. Нормално ние сме Добро, тоа и во минатото се користеше и чисто декларативно притисок за самата владеачка структура, него зборувам навистина од реален политички аспект. Дали е возможно да има Дали е возможно да има Па тоа може само да го кажат ВМРО ДПМНЕ и пратениците на Знам и Вреди што остана со ВМРО ДПМНЕ, бидејќи Уставот е дециден како се распишуваат предвремени парламентарни избори со распуштање на собранието и така натаму и така натаму. Ние ќе ја следиме. Мислам дека СДСМ ќе направи многу подобар резултат за она што беше пред една година и сме спремни за секаков вид на изборни дејствија во државата. Според тие анкети кои што и сондажи ги правите, дали во овој момент, да кажеме, спремна со СДСМ, да кажеме, ако се одлучи да има вонредни парламентарни заедно со локалните? Апсолутно дека сме спремни и дека ќе направиме далеку подобар резултат од она што беше на 8 мај 2024 година. Бидејќи и